Нашите барања се однесуваат на правната празнина која се создаде со укинување на членот од изборниот законик, со кој се подигна прагот за собирање на потписи за независни листи на 1%, што Уставниот суд го оцени како неуставен. Она што е интересно е дека политичките партии кај нас тешко може да постигнат консензус за некакви суштински, стратешки, државни прашања, а кога се работи за оневозможување на независните кандидати да настапуваат на изборите, брзо успеваат да го направат тој чекор. Како може тоа независните да имаат многу потешки услови отколку партиите и од што се плашат партиите зад нас, од нас, ако толку многу ние придонесуваме во целото ова? Така што ние сме побарале 50-тина потписи и стоиме на тоа дека треба да бидат 50-тина потписи, ете да не биде нула, но да има некаков минимален праг, а сепак да се овозможи уставното право да секој да може да биде избран на одредена позиција и да учествува во работењето на локалната и националната самоуправа.